долна бабина дупка. Сместен по сърцето на планинският масив на 1680 метри надморска височина, овај мал зелен рај од листопадни и зимзелени горостасни джинови со право може да се нарече огледало и извор на убавината и горстта на Јакупица. Она што ја прави уникатна долна бабина дупка е величествениот поглед кон карпестиот убавец и горделивец, врвот Солунска глава. Седнати на ледината со поглед кон височината над вас, имате чувство дека убавината на Солунска глава и незината спилеста, југоисточна страна, извира и завршува токму овде, кај долна бабина дупка.